овој пат сакам да промовирам еден изглед кој е доста трендовски за ова пролет, златен smokey eyes, кој одлично прилега за светли очи. Пред да започнеме, би сакала да се консултирам со Ружица околу праймерот и пудрата. За овој изглед ќе го препорачам праймерот на Шиседото, кој е прекрасна база пред нанесување на пудрата, бидејќи прекрасно ја омекнува кожата, може да си пробате и ќе видите. Кога станува збор за пудра, ќе ви ја препорачам на Estée Lauder Double Wear Stay in Place, така наречена 24-часовна долготрајна пудра. Што ви е потребна за овој изглед, вас конкретно за медиум до фул коверидж. Повелете, пробајте. Благодарам. Овој изглед ќе го започнеме со праймер за сенка за очи на Clarins. За изначување на бојата на капакот и за долготрајност на сенката. Продолжуваме со молив за очи на Clarins во кафеава нијанса. Овој пат го ставам под сенката, затоа што не сакам да имам остри линии за овој изглед кој сакам да го постигнам. За овој изглед ќе ги искористиме сенките на Shiseido, кои се одлично пигментирани. Откако го исенчав капакот со кафеава сенка, за крај ја ставам златната, која што ќе го надополни целиот изглед. А за малку повеќе сјај, ќе се послужам со хайлайтер на Shiseido, кој што е повеќе наменски и може да се нанесува на целото лице. Поради текстурата, јас предпочитам да го нанесувам со прст, можете да го нанесете и со четка. Со истото моливче во кафеава нијанса, продолжуваме на долниот капак. Следниот чекор е праймерот од Shiseido, кој што ни го препорача Ружица, за омекнување на кожата на лицето и подготовка за пудра. Овој праймер совршено ги пополнува порите и го измазнува лицето. Следно продолжуваме со пудрата на Estée Lauder. Јас предпочитам два тона да мешам. Сега ќе нанесам малку од Shiseido стик коректорот на со кој ќе ги покријам лузните и понекоја мозолче кое што се наоѓа. Има одлична покривност. Под очите ќе нанесам од 24-часовниот Double Wear коректор на Estée Lauder, сосема мала количина поради неговата покривна моќ. Очите ќе ги финиширам со маскарата на Shiseido. Сега ќе ги истакнам малку вегите со моливче на Estée Lauder, кое што е во многу светол тон за да одговара со нијансата на нејзините веги, како што секогаш потенцирам, многу е лошо кога ќе се избере погрешна, односно потемна нијанса. Сега продолжуваме со руменило. Ќе го потребиме руменилото на Shiseido. Оваа пролет се во мода свежи образи, па тој изглед идеално ќе го постигнете со ова руменило, кое што е, како и си останато, исто одлично пигментирано. За крај хайлайтерот, исто така на Shiseido. За крај, за да е малку повпечатлив овој изглед, се решив за црвен кармин.
Моментално го ставам моливчето на Estée Lauder Double Wear. Кога се користи црвен кармин, секогаш препорачувам прво молив да се стави, како не би се разлевал. Се одлучивме за кармин на Клиник, кој има двојно дејство, значи и пружа и нега на устата. Кога е потребна прецизност, најдобро е да се користи четка. Во случајов ја имаме на самото моливче, што е улеснителна околност.